Соработката која и досега ја има Универзитетот Гоце Делчев Штип и Шпаркасе Банка Македонија од денеска е официализирана преку подпишување на меморандум за соработка. Меморандумот го подпишаа генералниот директор на Шпаркасе Банка Македонија Григор Бишев и ректорот на Универзитетот Гоце Делчев професор доктор Блажо Боев. Со овој договор се отвораат можности за студентите и вработените на Универзитетот Гоце Делчев за работа на заеднички проекти меѓу двете институции во насока на размена на идеи и знаења. Според Бишев, формалното официализирање на соработката која веќе постои покажува дека еден од најважните фактори за успех на секоја компанија се вработените. Денеска и формално ја официализиравме соработката што веќе постои помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и Шпаркасе Банка Македонија. И на тој начин и самите кажуваме дека еден од најбитните и најзначајните ова фактори за успешна банката и на секоја компанија се вработените. И од тој аспект, значи, кадарот што се продуцира во Универзитетот Гоце Делчев, а и останатите универзитети во Република Македонија, даваат свој придонес и во развојот на македонската економија и банкарството. И од тој аспект, значи, студентите од овој универзитет ќе можат да доаѓаат на пракса, исто така да ги применуваат своите знаења што ги стекнале, и тоа не само во Шпаркасе Банка Македонија, во туку и во целата групација која е во 14 земји, а исто така и нашите практични знаења да ги пренесеме и се разбира зависно од потребите и да можат и да се вработуваат било во банкарството, било во приватниот сектор од економијата. За ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, овој договор за соработка е уште една потврда за посветеноста на Универзитетот Гоце Делчев на соработката со реалниот сектор. Денеска имаме особена чест да официализираме спогодбата за соработка со Шпаркасе Банката како една врвна установа во делот на банкарството во Република Македонија и пошироко во Европа, и ние како универзитет полагаме многу во ваквите соработки во делот на реалниот сектор што постои. Ние сме универзитет кој продуцира кадар, меѓутоа тој кадар мора да најде вработување во реалниот сектор. Затоа реков, ваквите иницијативи на соработка со банките, не само со банките, сите стопански субјекти од наша страна се императив без кој не можеме да одиме понатаму. И затоа и сега и понатаму ќе го практикуваме ова, да кажеме, пракса за подпишување, за не само за подпишување на договори, него реално обстојување на договори во реални услови да тие функционираат и да одни студенти имаат корис. Бидејќи ако студентите немаат корис од оваа спогодба, не би требало ни да подпишуваме, реков, спогодбата е реална, со реални предпоставки за тоа да нашите студенти одат на пракси во, да кажеме, експозитурите на Шпаркасе Банка од една страна и во нивните сите, да кажеме, експозитури кои постојат во Европа од една страна, од друга страна да најдат работа за завршените студенти, се разбира недобрите студенти, бидејќи ние треба да процесираме добри студенти со добар квалитет за да можат реално да придонесат во развојот на нашата економија и нашиот бизнис. Благодарам.